Протоколи или протести, игротеките, објектите за прослави како салоните за свадби, крштевки, родендени, бараат од владата итно носење на протоколи за работа бидејќи веќе 6 месеци се принудно затворени. Во спротивно велат дека својот револт ќе го искажат на протест. Трајко Николовски, председателот на групацијата, вели дека фирмите веќе се соочуваат со опомени за неисплатени плати, а тие немаат никакви приходи за да ги подмират трошоците. Некој од нас платата за јули немаат средства каде да ја поминат. Веќе се соочени и со опомени зошто платата за месец 7 не е помината. Не е поминат од едноставна причина бидејќи тие правни субјекти немаат приход, немаат никакво работење и немаат каде да ја поминат. Значи сега нашиот финансиски проблем е многу поголем отколку што беше за време на пандемијата. Зошто? Во тие првите 2-3 месеци колку толку имавме некои пари од залиха, се позајмувавме од роднини, од пријатели, од комерцијалните банки. Сега таму има мораториум, нема кредити. Како може кредит? Ти 6 месеци не работиш, бараш кредит. Доколку се увиди дека се уште нема можност да ја вршат својата дејност, тие до владата испратија барања за 6 пакет мерки со кои би им излегле во пресрет, бидејќи државната помош за надминување на корона кризата беше наменета само за месеците април, мај и јуни. Во оваа дејност функционираат над 1000 субјекти, за кои Николовски тврди дека им се заканува банкрот.